Уште во 2009 година беше ветено дека тука ќе се изгради модерен и голем спа центар, од кој што ќе може преку туризмот да приходува локалното население. 10 години подоцна тој проект не е реализиран, што само зборува дека се даваат многу лажни ветувања, но има малце реализација. Тоа беше ветување на Зоран Заев кога беше кандидат за градоначалник во 2009 година. Со тоа ветување, меѓу другото, ја освои довербата на граѓаните, но не го реализира. На исти начин како што не ја реализира нити индустриската промена во Струмица, каде што ветуваше три слободни економски зони со 300 економски субјекти, каде што би работеле околу 3000 луѓе. Гледаме дека економската зона ТИР Струмица има само една фабрика, тоа е Johnson Controls, која што дојде тука уште во време на претходната влада на ВМРО-ДПМНЕ. Останатите зони се празни, зјаат празни и практично нема ниедна инвестиција. Ако во минатото се даваа образложенија за несоработката помеѓу локалната самоуправа и тогашната влада, сега нема никакво образложение, затоа што токму Зоран Заев е премиер на Република Македонија.